Се најавува попис на населението. За сега нема точно утврден термин кога истиот ќе се реализира, но новото парламентарно мнозинство е категорично во ставот дека истиот ќе се спроведе и дека веќе се работи на подготовките. Во изминатиот период на претходната владеачка гарнитура имаше еден обид само да се направи попис, меѓутоа беше безуспешен, парите се потрошија, пописот се прекина. Владата на Социјалдемократскиот сојуз апсолутно стои на ставот дека пописот мора да се направи час поскоро и кога ќе се создадат тие услови, ние тоа ќе го направиме. Последен пат обид за попис во Македонија имаше во 2011 година, но истиот беше прекинат поради пропусти во спроведувањето на обврските кои произлегуваат од Законот за регистрација на населението. Тоа значи дека иако законски секоја држава треба да спроведува попис на секои 10 години, кај нас единствено валидни се податоците од 2002 година. Според нив, источниот регион има 188.000 жители, но состојбите на терен ја демантираат оваа бројка. Таму, последните 15 години се период на најмасовно иселување на државата. Во отсуство на официјални податоци на бројот на иселени, дека луѓето во регионот ги нема се познава по бројот на ученици. Оваа учебна година си заминаа две ученички, и тоа тие заминаа во Германија. Имаме најава дека од почетокот на следната учебна година уште два ученика од подрачното училиште во село Вирче ќе го напуштат школувањето и ќе заминат и тие во Германија. Каква е моменталната демографија на истокот ќе се знае само по спроведувањето на пописот. Според експертите, за да се спроведе кредибилен попис по сите светски стандарди, потребни се најмалку две години подготовки.